во врска со продажбата на градежни парцели во собственост на Република Македонија. Општината Делчево ги известува сите граѓани кои веќе поднеле пријава за учество во јавното надавање за отуѓување на истите парцели и воедно ги информира сите учесници дека во понеделник на 20 мај 2013 година дека ќе добијат корисничко име и лозинка на имејл адресите кои што ги имаат оставено во нивните пријави. Општина Делчево ги информира сите учесници кои поднеле пријава за учество на јавното надавање за отуѓување на градежни парцели во собственост на Република Македонија на разни локации во Делчево дека до понеделник 25 2013 година ќе добијат корисничко име и лозинка на имејл адресите кои ги имаат оставено во нивните пријави. Со овие податоци ќе може да учествуваат во електронското јавно надавање кое ќе се одржи на 21 мај 2013 година вторник со почеток во 11 часот за градежните парцели во централното градско подрачје, сервисна зона Милково Брдо и Басарица. Електронското јавно надавање за парцелите во туристички локалитет Голак ќе се одржи на 21 мај 2013 година вторник со почеток во 12 часот. За сите дополнителни информации, учесниците да се обратат до Комисијата за отуѓување на градежно земјиште во Општина Делчево. Инаку со продажбата на овие локации, односно оваа земјиште во собственост на Република Македонија, самата Општина ќе има бенефит. Како финансиски, така се очекува и отварање на можности за нови производни погони и нови вработувања.